Денеска, значи, под мотото Чиста и зелена општина Петровец, заедно со амбасадорот на Словачка, господинот Хендрик Маркуш, заедно со Емилија, претседателка на Здружението Добродојде Македонија, извидничкиот одбор Јадран, вработените од општина, вработените од училиштето Кочо Рацин, Братство единство, исто имаме некаде околу 30 претставници од АРМ, од МВР, советниците од општина Петровец, значи, дел, помал број ученици повикаме, бидејќи со оглед на COVID-19, внимаваме и на тоа. Значи, денеска ќе спроведеме акција, значи, за чиста и зелена општина Петровец. Акцијата ќе трае некаде до 14 часот. Со оваа акција, значи, гледаме, ние нормално дека не можеме за еден ден да очистиме општина Петровец, но да подигнеме свеста на тие што денеска што ќе го постираме по Фејсбуци, објавите наши како се грижиме за нашата општина, на тие дел несовесни граѓани кои го фрлаат ѓубрето било каде, значи, малце, малце да внимаваат на животната средина. Оваа акција, значи, е со цел да зачуваме нашата животна средина, бидејќи со самото тоа и си го подобруваме животот во нашата околина. Словачка амбасада има многу лимитирани средства, али поддржава овакве акции, значи, не е битно да е само да се бориме против ковида, али да се бориме и против ђубре и мене е драго да имамо овакву акцију, данас е лепо време и то искористимо максимално да очистимо и да покажемо пример другим људима. Најбитније е да се не бацају смеће, ако се бацају, ми морамо да то средимо, али такав е живот и надамо се да ситуација у овом оквиру се ќе поболшати.